Од рекреативна преминува во масовна велосипедска трка. Ентузијасти велосипедисти има многу, но чекаат некој да ги организира за заеднички помасовен настап. 90 учесници од Штип, Струмица, Виница, Кочани и други градови беа учесници на втората регионална велосипедска трка по повод 75 години слободна Виница. Меѓу нив имаше и во првата деценија, но и во осмата, луѓе кои го сакаат велосипедот, кои се уживатели на овој спорт. Желбата за здрав организам, за дружење, секојдневно возење, добра храна, квалитетна храна, добро размислување, фокусот ментален добар и така. Значи, оно најважното што е за еден добар и интересен убав. Колку дневно возите? Па зависи, просек околу 38 до 40 километра, најголема далечина ми е околу 95 километра, до Пробен Штип, да. А годишно? Па годишно 4 до 4,5 километра, зависи од годината. Трета година поред фудбалскиот клуб Слога 1934 беше домаќин на регионалниот Винеам Куп 2019, на кој учествуваат 24 екипи од цела Македонија. Ова ни е трета година како учествуваме или како го организираме Винеам Купот. Почнавме 2017, 2018, 2019, учествуваат 24 екипи, па може да се каже дека од цела Македонија. Најдобри екипи за оваа година се Фудбал Старс од Кочани. Нашата школа исто така освои две втори места и едно трето. Имаме најдобар голман и најдобар стрелец. Имавме Брегалница Штип, Форца, Брегалница Делчево, ФК Фудбал Старс, Мал Ајакс Штип, Младост Тошев Оризари, Каменица Саса. Врв на заокружување на спортскиот дел од овој јубилеј беше планинската трка Чупино Треил.